Последни веднини на социјалните мрежи се појави 10-годишен предизвик, па луѓето објавуваат свои стари фотографии и ги споредуваат со новите од 2019 година. И додека трае лудилото наречено 10 Years Challenge, ние решивме истото да го направиме со Маја Грозданов-Скапанчева. Појдовме во нејзиниот дом, каде ја навративме наназад низ годините, заедно гледавме фотографии и се подсетивме на едно убаво време. Здраво, Маја. Пред се ти благодарам што не прими во твојот дом за да си разговараме на убава тема или да се навратиме наназад низ годините. Добро дојдовте. Навистина ми е драго. Пофалби за вашата емисија многу. Кога имам слободно време ја гледам и уште еднаш добро ми дојдовте. Ти благодарам. Знаеме на социјалните мрежи дека постои оној 10 Years Challenge, кога луѓето вадат фотографии од пред 10 години, па ние решивме да дојдеме и не само од пред 10 години да извадиме фотографии дури од пред 20 години. Колку Маја се променила низ времето? Па не знам колку е меродавно тоа јас да го кажам колку сум се променила, но зборувам во поглед на физичкиот изглед, се трудам да изгледам онака како што изгледам, да се чувам малку повеќе, да се грижам за својот изглед и за својата линија, но мислам дека она што е детето во мене постои уште и не би сакала и уште две децении понатаму да исчезе. Гледаме тука фотографии постари од 10 до 20 години. Дали постои некоја фотографија која што би сакала од купот да ја запалиш или некое време, некоја еволуција на стилот кој што сакаш да го заборавиш? Не. Го сакам секој момент од мојот живот од поле на музиката, така да мислам дека би ги урамнила сите слики, не би запалила ниту една, затоа што секоја буди своји убавини и своји спомени од тоа време. Решивме да ги вратиме спомените со Мачка со 9 животи, песна која одбележа нејзината кариера, како што и самата ќе каже. Од тоа време, која може би твоја, меѓутоа тебе ти е најдрага песна? Има многу песни. Луѓето ме препознаваат најмногу по Мачка со 9 животи, која што е пред 20 години. Значи, стварно, тоа е една голема бројка, ми се чини како да било пред некој 5-6 години, ама ете, времето навистина бргу си лета. Омилена песна ми е, не можам да издвојам посебно, но ете, како може би како прв видеозапис, кој што се појави, каде што буквално Сергеј ме направи да не личам на себе, и тоа беше ете моја прва глума во тие 3,5 минути да одглумам нешто каде што ќе интерпретирам своја песна. Кога веќе ја споменавме Мачка со 9 животи, спот кој што тогаш направи вистински бум. Дали има некаква приказна околу самата песна и околу видеозаписот, односно снимањето? Снимањето беше многу интересно и траеше повеќе од 10 часа. Јас буквално се препуштив на мојот стилист Сергеј и Дејан Миличевиќ, кој го режираше и снимаше спотот. Се снимаше во Олимпијски базен. Мислам дека тоа беше, нели таму имаше мало базенче, па едно средно и едно големо. Големиот базен, каде што имаше ставено една огромна платформа, на нејзи имаше кревет и јас требаше тука да глумам, да си отпрам песната како што треба. Има спрема. Мора да кажам дека имав трема, дали дека тоа беше моје првенче и не беше својствено за мене јас да се појавам во такво изнание, затоа што во поглед сум многу едноставна во поглед на гардеробата и на мојот стајлинг, но тогаш реков ова е ваше дело и јас оставам на вас. Мислам дека испадна екстра спот кој што и ден денеска се гледа, песната се слуша, така да патешествија, еден тон, имаше едно маче, се сеќавам кое што, а мачките се плашат од вода, но поради името, нели мора да има маче во спотот, па не знам дали кафиња му дава или некој аналгетици да биде мирно, ама многу интересно. И многу ми е мило што испадна ете таков производ. Денес Маја е дел од македонската опера и балет, посветена сопруга на легендата Дарко Панчев и мајка на прекрасните Надица и Марија. Наследничките на Панчеви без проблем зборуваа пред нашата камера за мама Маја и нејзините безвременски хитови. Колку често знаете да преслушате некоја песна на мама Маја и која ви е најдрага? Епа, честопати на YouTube отвараме да ги слушаме нејзините песни која ги снимала порано, и искрено мене најинтересна ми е Нова планета, бидејќи многу ми е
како весела песна и така. Наде, дали може би Сонам тебе таму ти има во видеото како бебенце или друга песна е омилена? Сонам секако, со фактот дека сум во тоа видео, секојаш ми било омилена, али покрај таа песна ја обожавам Барбика, од мала сум ја слушала и ми била најомилена песна на мајка. Се подсетивме на хитовите и на времето кога Маја ја уживаше популярноста и успешно го направивме популарниот 10 годишен предизвик.